Па, госпоѓа Цветанка Иванова, на крајот ви благодарам што рековте дека навистина здравството во Струмица е добро и тоа е еден, да кажеме, комплимент за сите нас, затоа што здравството го користиме и луѓе кои што се во ВМРО-ДПМНЕ, и СДСМ, и непартиски и така натаму. Прво, не е точно дека има само едно санитетско возило во Струмица, и здравен дом, и општа болница во изминатата година набавија нови возила. Исто така, во многу скоро време заврши тендерот, избере на најдобриот понудувач, здравен дом ќе добие уште едно санитетско дозволо, ќе, а купија. Е, тоа е разликата меѓу вас и нас. Кога реков мамограф, очигледно вие задоцнивте малку, значи се извинувам, јас реков дека тоа е донација од американска донација за која сте заслужни и вие, и госпоѓата Бонева, и госпоѓата Вилма Трајковска и така натаму, и така натаму. И тоа јас го потенцирав, затоа не сакам да го злоупотребувате. А кога сме веќе кај нервното одделение, и тие услови кои што се ги има, се во времето на ВМРО-ДПМНЕ, јас го спомнав, од страна на грчката секција на Лекари без граници. За реплика е пријавен.